Синоптичарите најавуваат нов топлотен бран со значителен пораст на температурите во наредниот период. Според прогнозата на синоптичарката Јулијана Фидановска-Мишковска, од вторник следува топло време, а дневните температури во источниот регион ќе се движат од 30 до 38 степени. Таа посочува дека претстои стабилно сончево време со постепено затоплување и температури кои се карактеристични за овој период од годината. Во текот на утрешниот ден ќе имаме нешто и утре посвежо утро, особено во Осоговско-Малешевскиот регион, кога утринската температура ќе се спушти и до шестиот степен, а највисоката во раните утрински часови до 12 степени, и овие се температури кои се под просекот за овој период од годината. Во текот на денот ќе биде претежно сончево, ќе биде и малку поветровито, ќе дува умерен ветер од јужен и југоисточен правец, додека кај максималните температури ќе увидиме, ќе повторам, додека максималните температури ќе бидат во пораст утре во интервал од 28 до 33 степени. Според најавите на синоптичарката Јулијана Фидановска-Мишковска, претстои топол период со постепен раст на температурите, а максималните вредности ќе достигнат и до 38 степени. Во текот на новата работна седмица ќе имаме стабилно, сончево и топло време со и понатамошен пораст кај како на утринската, така и на дневната температура. Во понеделник ќе има, особено и во источниот дел од земјава, повремено зголемена облачност и услови за развој на нестабилна облачност со краткотраен пороен дожд, појава на грмежи и повремено засилен ветер. Веќе во понеделник температурите без некоја значителна промена, слични на утрешните, но од вторник тие ќе бидат и во понатамошен пораст. Значи, во текот на следната седмица ни претстои од вторник стабилно топло време, со дневни температури за источниот регион во интервал од 30 па се до 38 степени. Според најавите на дежурниот синоптичар, жешкото време ќе биде особено изразено во текот на работната седмица, кога максималните температури ќе го достигнат и својот пик.